Реконструкцијата на градежните објекти во психијатриската болница во Бардовци се одвива со забрзано темпо. Се реновираат акутното оделение, оделот за психогеријатрија и две хронични оделенија и трпезаријата на вкупна површина од над 1800 метри квадратни. Ова што сега се прави, овој тип на реконструкција, многу ќе помогне за подобрување на условите во кои што се сместуваат пациентите одека во болницата во Бардовци. Една третина од капацитетите целосно ќе бидат реновирани. Станува збор за реконструкција во вредност од 134 милиони денари, кој што ќе помогне значително да се подобрат условите во болницата. Со реконструкцијата на овие оделенија, кои треба да бидат целосно обновени до февруари наредната година, завршува првата фаза од проектот поддржан од Банката на Советот на Европа, од кој треба да се извршат уште две фази. Обновувањето на оделенијата во психијатриската болница во Бардовци е дел од проектот за реконструкција, изградба и доградба на над 40 болници во државата на Владата на Република Македонија и Министерството за здравство.